Некој во државава конечно мора да сноси одговорност што на стартот од новата учебна година со години учениците се оставаат без книги. Според наставникот по географија Томислав Гиевски, државата мора да покаже поголема сериозност околу немањето на учебници за децата, зашто тоа е уставно загарантирано право и еднаш за секогаш мора да има санкции за лошото менаџирање со државните институции. Сериозен проблем е недостатокот на учебници. За жал, како поминуваат годините, овој проблем се повторува и зазема се поголем интензитет. Според наставниците, катастрофално е тоа што од можни 126, фала дури 43 книги за основците, односно тоа е 34%. А капак на се е тоа што воопшто нема учебници за трето и шесто одделение. Земејќи во предвид целата ситуација, можеме да кажеме дека имаме огромни недостатоци и недостаток за нормално функционирање и одржување на наставата. Според Гиевски, уште полошо е што наставник по историја ќе мора да предава по друг предмет материјал што воопшто не му е познат. Рече дека Комисијата за спречување и заштита од дискриминација мора да оди докрај и да го тужи Министерството за образование зашто не обезбедило учебници за сите одделенија пред стартот на новата учебна година. Поднос на она што излезе во текот на претходниот ден за најавите од страна на Комисијата за дискриминација, не треба да најавуваат, туку треба да преземат конкретни мерки. Алармираме во повеќе наврати, очигледен е проблемот и мора да се земе чекор понатаму за да се действува, не само да се најавуваат идните чекори. И додека професорската фела реагира на еден куп пропусти, од МОН се правда дека изработката на учебниците било комплексен процес. Согласно законските и подзаконските акти, навремено се започнати и извршувани активностите од наша надлежност за изработка на учебниците, усогласени со важичката наставна програма. Велат од МОН, откако Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, утврди дека не е испочитувана законската обврска да се обезбедат учебници по сите наставни предмети. Конечната одлука за тоа дали Комисијата за спречување од дискриминација ќе покрене тужба против МОН, ќе биде соопштена деновиве, а ако има, тоа ќе биде прв таков случај во Македонија. Освен Комисијата, право на тужба по различна основа имаат и родителите на учениците, чии деца на стартот од новата учебна година останаа без основното средство за учење.